Да, истражуваме. Да, за разлика од претходно, да, за разлика од претходно, кога ниедно лице не беше приведено, а при тоа се загубија повеќе од 70 човечки животи, за вкупно за сите оние пожари и сообраќајни незгоди од поголеми размери, кога во минатото ни кривична пријава не била поднесена од страна на Министерството за внатрешни работи, за разлика од тогаш, сега покажуваме неселективна и ефикасна борба. Жалам што сѐ уште сме во фаза на истрага, каде што не би можел да осуетам дел од постапката со изјави кои што би ги дал во јавноста. Но јавноста ќе се увери како што ќе мине времето дека секој еден за кој што ќе има докази, а не заради тоа што некој бара да биде линчуван, ќе биде предмет на одговорност во рамки на оваа постапка. Нешто незамисливо ако го споредите со она од претходно. Меѓутоа сите зборуваат за селективност, за тоа е работа. Мислам, особено опозицијата. Селективноста, неработењето, непрофесионалноста, неодговорноста, корумпираноста, распаднатоста на сите оние кои претходно постапувале или не постапувале, не доведоа на ова дерево.